Наш национален врвен државен интерес е нашата држава да биде членка на НАТО и да започнат разговорите за влез на Европската унија. Јас сум сигурен дека сѐ она што требаше, сите реформи се завршени. И се надевам дека на самитот во Лондон Република Македонија ќе добие покана за членство во НАТО и ќе започнат преговорите за влез во Европската унија. Но ќе влеземе и во НАТО и во Европска унија со дигната глава, достоинствени, така како што доликува на македонскиот народ. Почитувани граѓани, знам дека сите проблеми не се решени, но знам дека владата, заедно со тимот, заедно со Ѓорѓи Иванов, направија сѐ, спроведува бројни реформи, започнаа да се отвараат нови фабрики, се отвараат нови работни места, се градат патишта. Автопатот од Миладиновци до Штип започна да се гради. Се надевам дека тој крак ќе продолжи и наваму, према Струмица, према Ново Село. На нас ни требаат навистина инвестиции, развој, ни требаат нови работни места за младите од Радовиш, од цела Македонија, да останат овде, овде да работат, овде да создават. Демократскиот сојуз има неколку принципи од кои не отстапуваме и кои ги споделуваме со сите наши коалициони партнери. Ние не отстапуваме од тоа дека и натаму треба да градиме правна држава, да има правна сигурност за странскиот капитал да доаѓа во Македонија. Ние не отстапуваме од тоа да создаваме еднакви шанси за сите граѓани. Секој да има шанса да се школува, да работи, да создава во Македонија. Не отстапуваме и од јавноста. Сакаме преку медиумите да ја дознаваме вистината. А ако сме кај вистината, вистина е дека многу реформи се направија. Посветено се работи. Јас сум сигурен дека на 13 април и на 27 ќе го избереме Ѓорѓи Иванов за претседател, а Никола Груевски и натаму ќе биде премиер на Република Македонија. Ако сакате двојна победа, ако сакате Ѓорѓи Иванов да биде претседател, ако сакате да имаме стабилна држава, силна економски, ако сакате да се чувствувате горди како Македонци, тогаш гласајте, гласајте за Ѓорѓи Иванов, гласајте за Коалицијата за подобра Македонија, гласајте и за листата која што ја предводи Зоран Ставревски, кој што веројатно вечерва